простиш на сите што хулат, што хулат против Светиот Дух. Ние ги љубиме и ги благословуваме. Да повикаат: „Благословен оној кој доаѓа во името Исусово.“ На сите што се замијат и што не сакаат да се променат. Татко, Татко, Исусе, те љубиме. Слава ти, Господ Исусе Христе. Слава ти. Ајде. Сите заедно? Ајде, ќе кажеш ти. Ајде сега молитва за сотрудниците кои слушаат со срцето. Ајде. Ќе се молиме за вас. Ајде. Значи, смирете се. Ајде, кажи. Татко наш небесен, ти благодарим, Господ Исусе Христе, што името Твое и љубовта Твоја ги привлече и овие чеда, на кои ги отвори срцата, за да се напојат со љубовта Твоја. Господ Исусе Христе, Ти кажа: „Кој има уши да слуша, ќе чуе.“ Ти ни даде духовни уши и му ги отвори на овие чеда, Господ Исусе Христе, зашто дојдоа да земат од мирот Божји, да се нахранат од вистината Божја. Ти благодариме, Исусе Христе, што во Твоето вечно и свето име можеме да ја прославиме Твојата победа над смртта, над сатаната. Да, ти благодариме, Господ Исусе Христе, што ги донесуваш Алиекбер и Давида. Ти благодарам за чудата што ги правиш во животот на овие глуви луѓе. Сега се застапуваме ние за нив. Сме согласни во името на Господ Исус Христос. Го врзуваме сатаната и секој демон што се нафрла врз овие чеда. Во името на Господ Исус Христос ги врзуваме сите зли сили, на раздор, на кавга, на неверство, на гордост, на лудост, на болести, на религиозна гордост, на незнаење, на темни мисли, дух на зависност од Фејсбук и од интернет, на хомосексуалност, на стерилитет, на кавги, гнев, бес, нервоза, тага, расправи, раздор, дух на контрола, дух на темни мисли, дух кој што го тера да гледа порнографија, дух на осаменост, дух кој што стои како пречка во реализација на љубовта. Господ Исусе Христе, во Твоето вечно и свето име, врзани се и немаат право врз овие чеда. Во името Твое, врз никого од нас. Господ Исусе Христе, со раните Твои објавуваме дека сме исцелени, дека со крвта Твоја сме измијани и овие чеда се измијани. Мил Исусе Христе, Твоето ветување го живееме и го објавуваме дека е вистина. Се што ќе врземе на земјата е врзано и на небесата. Во името Твое сме одврзани и ние и овие чеда, Господ Исусе Христе. Ти благодариме за сите благослови кои ги излеваш врз нив и врз нас и врз семејствата. Господ Исусе Христе, ти благодариме за радоста, мирот, правдата, љубовта и силата што се вселуваат во животот на глувите луѓе. Фала ти што даваш дар на вера, што доаѓаат нови луѓе и што веќе ја градиш црквата на глувите. Фала ти, Исусе Христе, ти благодариме, ти благодариме што срцата ги направи темел на Твојата вера во нас. Ти благодариме и ги препуштаме во Твоите раце. Оставаме, мил Исусе Христе, да ги слушаме Твоите упатства и да растиме, мил Боже Исусе Христе, да растиме во понижност во името на Исус. Амин. И расти во нас, ние се смалуваме, Исусе Христе. Амин. Ти благодариме, те величаме. Се поклонуваме во дух и вистина, Исусе. Се поклонуваме на Твојата волја. Што Твоите патишта се над нашите патишта и Твоите мисли се над нашите мисли, Исусе Христе. Фала ти за мирот што ни го даваш, фала ти за љубовта што не исполнуваш нашето срце, нашите клетки ги исполнуваш со љубов и се што не е од тебе си заминува и светлината Твоја свети, каде што свети светлината, темнината не ја опфати. Слава ти, Господи Исусе Христе. Сета слава и чест Тебе ти припаѓа. Те љубиме и ти благодариме. Слава ти, Господи Исусе Христе. Што расте љубовта помеѓу сите нас, што расте оваа црква, што намножуваш Исусови војници, што давај ни сила за да можеме да работиме само за Тебе, Исусе. Зборувај преку нас. Се што правиме, употребувај не да биде за Твоја слава. Секое зборување, проповедање, исцелување што се случува, нека биде за Твоја слава, Исусе. Да ги љубиме оние кои не ни љубат. Амин. Амин. Да покажеме дека сме Христос. Обелата да не познаат дека сме Твои ученици. Амин. Амин. Слава ти, Исусе. Слава ти, Исусе. Слава ти, Исусе. Божја воља. За Божја слава. Да се очекуваме Твојата воља, Исусе. Слава ти, Исусе. А не нашата. Ајде сега. Слава ти, Исусе. Слава ти, Исусе. Секое срце исчисти го.